на нашата вера е умереност. Вели Али ибн Хасан ибн Вакид. Аллах Азза ва Джелле, Аллах Азза ва Джелле, ја собрал медицината во три збора. Или во половина ајет. Аллах Азза ва Джелле, ја собрал медицината во половина ајет, во три збора. Кулу, вашребу, вала туслифу. Јадете, пијте, но не претерувајте. Дали човек претерува? Да, претерува. Човек претерува денеска во се. И во јадење, и во пиење, и во облека, и во градење, во све. Кога луѓето би се придржувале за овој принцип, јади, пи, не претерувај. Верувајте ли не, аптеките ќе останат без пациенти, болниците ќе се отпразнат. Бидејќи сите болести се поради претерано јадење. Денеска сите луѓе има шечер, има триглицериди, има мрснот, има све. Зошто? Претерано разгал лук. Човекот не се варди, не се чува. Па гледаш луѓе во сега, порано дава пари за храна, денеска дава пари за теретани и за диети и за разни принципи да ослабнат. И така натаму. Мухамед салаллаху алейхи ва саллем во хадис Тирмизи, хадис сахих, вели: "Ма мел ибн Адем ви аан шарра мин батнихи." Човекот не може да подполни, да наполни полошо нешто од неговиот желудник. Најлош сад кој може да го наполниш, вика, е желудникот. Зошто? Само фрла жадење. И зато гледаш денеска колку имаме луѓе што прават операции на желудник. Зошто има? Човек мора прво седне со фрла, бисмилла, јади со десна рака, биди благодарен Аллах. Не се што ќе видат очи јадеш. Валлахи биллахи Омер ибн Хатаб ради Аллаху ангу. Отиде кај еден човек на посета. Каде човек на посета? И му донесо јадење, а рече ова не го скам друго. И Омер му рече, зарем секогаш, која нешто не ти се допаѓа, бараш друго. Да, бе, рече. Рече, валлахи, вас дунјалукот ве изгазил. Вас дунјалукот ве изгазил. Човек да одбие храна, да наоѓа мани на јадење, човек да фрла храна, тоа валлахи е голем испит од Аллах за оджелне, за нас, за уметот. Вели пејгамбер со селем, во хадис муслим, фирашун ли реджули, во фирашун ли мретихи ау ахлихи, во фирашун ли дајф, во раби ли шејтан. Хадис муслим, потврден веродостоен хадис на пејгамбер со селем. Вика, една соба за тебе, една соба за твоја фамилија, во смисла за деца, трета за гостин, и четврта соба за шејтани. Што? Зборови на пајгамбер Ислам. Ја само пренесувам. Не смем ни да додадам, ни да одземам. Една соба, вели пајгамбер Ислам, за тебе. Втора соба за деца. Трета соба за гостин, за мусафир. Четврта соба за шејтани. Во коментарот, во толкувањето, во објаснувањето, во елаборацијата на овој хадис, вели, ова не значи дека имаш харам да имаш пет соби. Не, не. Ако имаш потреба и 10 соби имај. Ама ти правиш 10 ката, 5 ката, а горе во таван никој па не си бил. Па после тропа джинови, шајтани, па ќе тропаат на човек, ако не ќе тропаат. И ти сака да уживаат. Користи колку што ти е потребно. Јади колку што ти е потребно. Порачај колку што е потребно. Знаеш колку е болно порачаш јадење, го плачаш и пола го фрлаш во канта. Порачај колку можеш да јадеш. Немој да претеруваш во јадење, во пиење, во све.